Дилемата конечно е расчистена. Пензионерите што земаат само пензија куртурија, нема да мора преку компјутер да се регистрираат и да одат на шалтерите на УЈП. Тие уште 7 години ќе бидат ослободени од оваа обврска, соопштија даночните власти. Во даночните периоди од 2018 до 2024 година, пензионерите кои не остварили друг приход освен пензија се ослободени од било каква обврска кон Управата за јавни приходи со годишната даночна пријава. Односно, овие граѓани немаат никаква обврска за регистрација во системот, потврдување или корегирање. Ова следува откако пензионерите се жалеа дека обврската за нив ќе биде голема тешкотија, а голем дел не знаат да користат компјутер. Оние што освен пензијата имаат и други приливи, на пример од кирија, средства за туѓа нега и слично, не можат да бидат поштедени. Од скупно 320.000 пензионери во земјава, 45.000 добиваат и други приходи покрај пензијата. Тие ќе мора да се регистрираат во електронскиот систем на Управата за јавни приходи. Останатите 275.000 пензионери кои на своите сметки добиваат само пензија и немаат други приходи, нема да мора да се регистрираат во електронскиот систем и да одат на шалтерите на Управата за јавни приходи. За болните и изнемоштените од УЈП велат поставуваат даночни шалтери по општините, дури и во најистурените места, а нивни мобилни екипи ги посетуваат нивните домови за да им помогнат. Постојат и телефонски јавувања, дел од нив значи директно се посетени, дел од нив понатаму ќе ги посетуваме. Од ден на ден го зголемуваме бројот на мобилни екипи затоа што очекуваме дека и гледаме дека има голема масовност во делот на регистрирањето. До сега за персонален данок се регистрирани 300.000, на околу еден месец до крајот на законскиот рок, тоа мора да го сторат уште двојно 600.000 граѓани. Дали ќе се постигне, Лукаревска е оптимист, ги ангажираме вели сите човечки капацитети. Од наредните денови очекуваат засилено темпо. Во Скопје се достапни сите шалтери во регионалната дирекција, работат и после 16:30 часот, и во сабота има и канцелари и во други општини.